Виничко до село Градец, како редко која населба во Виничко, доживува вистински препорот. Ова во прв ред се однесува на изградбата на нови семени куќи, кои со својата архитектура и дворното уредување се вистински бисери во ова подплачковичко село. Чиниш италијанските или пак германските и швајцарските куќи се пресликале на редовите од селото Градец. Па има околу 300 куќи може им скоро да. Обновени. Па веќината се пострадале. Младите се горе. Младите се Италија. Италија, Швајцарија. Швајцарија, Германија и така. Па градат сигурно. Кој е моќен, кој има средства, да. Се гради. Има училиште, има амбуланта. Ете сега и салата се почнува да се обновува. Вода има. Вода за пиење. Имаме доволно, квалитетна вода. Па тоа е и добар и недобар. Луѓето од овој крај ги обединува црковниот храм посветен на Свети Илија. До пред една година тие одеа во Виница за духовна и црковна богослужба. Новата црква издигната високо на целото, годинава ги собра верниците од овој крај на едно место и со иста мисла да се биде поблиску до Бога. Ја осветиме оваа година во пролетта. Ова е прво обележување. Имаме затоа што до сега за прв пат у селото се одбележува овај свечено празник. И мислам, откако е темелите се ударени на црквата, името е на Свети Илија на црквата, а иначе сега е веќе до крај, веќе да речеме, изготвена. Овај момент не е добар црковни одбор. Село Градец е современа населба со решена комунална инфраструктура, водовод, патишта, има и неколку продавници. Животот во Градец пулсира со современите текови кои ги носат нашинците кои работат во